Загадувањето на воздухот во државата достигнува опасни нивоа, а меѓу најпогодените, покрај Скопје, кој е најзагадениот град во Европа, е и Струмица. Пред крајот на 2024 година во Скопје беше одржан протест за аерозагадувањето, додека Струмица е веќе во состојба на готовност откако PM10 честичките деновиве надминаа 150 микрограми на метар кубен. Индексот на квалитетот на воздухот достигна 197, означено како нездраво. За борба против загадувањето, Струмица воведе строги мерки. Властите ги засилуваат контролите на индустриските капацитети и градилиштата, преземаат мерки за сузбивање на возилата кои работат на дизел и забрануваат настани на отворено. Работниците на отворено сега имаат ограничено работно време, додека на бремените жени, постарите лица и луѓето со хронични состојби им се препорачува да останат дома. Овие акции ја покажуваат одлучноста на Струмица да се справи со загаденоста, но какви мерки ќе спроведе главниот град пред да биде доцна?